Православните христијани денес го одбележуваат празникот наречен Покров на Пресвета Богородица, посветен на Мајката Божја, која во 911 година на Сенок на Обдение во Богородичната црква во Константинопол се појавила и со својот омофор ги покрила, односно заштитила сите присутни. Свети Андреј Јуродиви со неговиот ученик Епифани, стоики на молитва, ја виделе како Мајката Божја стои над народот во црквата и со својот омофор ги покрива сите луѓе. Им рекол тој, брате, ја гледаш ли царицата, како е убаво облечена и како ги чува сите нас, како не покрива. Тој рекол, ја гледам, брате, и не само јас, и другите луѓе ја гледаат Мајката Божја како стои со својот омофор и ги покрива луѓето, заштитувајќи ги и услишувајќи ги нивните молитви. Овој празник е потврдува молитвената заложба на Дева Марија за луѓето пред престолот на Троичниот Бог и го одбележува низиното застопување за нас пред Бога. Токму затоа православните христијани го почитуваат овој празник и ја посетуваат црквата наречена Покров на Пресвета Богородица во Штипско Ново село. Секоја година од вечер идам. Има една убава свечина со грашче, со мислам убави пригоди, Божи убавини, тоа сам си Господ направи пато и те доведе. Онаму дека што треба, поготово Покровите Богородица Ново село Штип. Мајка Богородичка, чувар на фамилиите, на дечињата, поготово закрилие на децата.